Вчера свечено беше отворено 41-то Балканско првенство во пинг-понг. Почетокот на првенството го означи за отворено председателот на Пинг-понгарската федерација на Македонија Јован Дабевски, проректорот на УГД професор доктор Кирил Барбареев и градоначалникот на Штип Илчо Захариев. Проректорот Барбареев на отварањето истакна дека ова е значаен настан за универзитетот Гоце Делчев и за спортот, и дека универзитетот и во иднина ќе ги поддржува младите луѓе во остварување на нивните цели. Значи, ова е историски момент за македонскиот спорт, особено за македонскиот пинг-понг. Не случајно универзитетот се вклучи во поддршката на организацијата на ова првенство заради тоа што станува збор за млади луѓе. Значи, универзитетите поддржуваат и ќе поддржуваат вакви активности. Ние сме на некој начин технички организатори, заедно со Македонската пинг-понгарска федерација, со Балканската федерација. Така да не беше лесна оваа организација, но се надеваме дека ќе бидеме добри домаќини, заради тоа што навистина проценивме дека имаме и капацитет, и квалитет, и верба дека ова можеме да го организираме. Градоначалникот на Штип ја потенцираше важноста од практикувањето на спортот и посочи дека овие млади луѓе се доказ колку луѓето на Балканот можат да коекзистираат заедно. Да имате едно балканско правенство за нашот град е навистина прво чест, и огромно задоволство и за публиката и за граѓаните на Штип. Верувам дека организацијата која ја прави нашите пинг-понг клубови, посебно Универзитетот Гоце Делчев, е на највисоко ниво, заедно со Пинг-понгарската федерација на Република Македонија, каде општината се појавува како спонзор на овој настан. Убеден сум дека децата ќе покажат колку Балканот е сличен во спортот, колку може да бидат блиски да се дружат. Речи си сите гости, надпреварувачи, се задоволни од условите и од организацијата. Некои од нив повеќе, некои помалку оптимистични за својот личен успех. Драго ми е што сум опште дошла на ова Балканско првенство, ер организација е одлична, као и услови, сале, смешта и се. Град е лепи, луѓе се добронамерни, пријатни. Кои се твоите очекувања? Очекивања, не знам, еден им играч повриеден, така да не верувам да ќемо направити неки велики резултат. Али драго ми е што сам дошао и надам се да ќе опет доќи у Македонија. Моје импресии су одлични, веома сам задоволен како е се овде организовано. Стонотениска федерација Македонија се потрудила да буде ово организовано на највеќе могуќем нивоу. Искрено се надам да ќемо ми као репрезентација Србије освоити што више медаља, посебно златних, и да ќемо ово Балканијаду учинити успешно. Пинг-понгарската федерација на Македонија, како еден од организаторите на овој настан, вели дека е голема работа што ова доаѓа во Македонија и дека и во иднина се планираат други големи настани од овој ранг во нашата држава. Па посебно задоволство е затоа што е првпат Македонија организатор на Балканското првенство во пинг-понг. За нас сигурно представува големо задоволство и се надеваме дека повторно ќе бидеме и организатори на Балканско, на Европско и така натаму. Дел од надпреварите кои што ќе се играат во спортската сала Јордан Мјалков во Штип може да се гледаат и преку интернет на официјалниот YouTube канал на Универзитетот Гоце Делчев.